Акција! Тишина, деца, тишина, 100 пати викам. Ајде за Аристотел, кој чив учител бил Аристотел? Of course mine. Како твој? Како твој? Па јас во Австралија имав учител Аристотел, додуше малку стар беше, подгрубавен, ама многу добро предава. Значи добро, значи тоа Значи, тоа мај. име се употребува, се уште Yes. живее тоа име, така е. Употребува. И ја имам еден пријател што се вика Аристотел. Вие убаво гостопримство правите сите, вие од класов. Браво, браво. Детето од Австрија доаѓа, фала. Нема проблем, ќе се разбереме. Рече ти, значи да, живее името Аристотел, сега ние го имаме, ние Столе го викаме, ама Аристотел е баш добро. Една, еве да ти помогнам, голема историска личност, значи го има Аристотел за учител. Леле, бре, Теона, ајде победи, кажи што е. Да го одговорам прашањето. Па тебе ли те прашувам или Коранели? Епа, неизе, но гледам дека Па не знае доста па че зато. не изе. А Јас ќе си го тебе? одговорам па доста. Ајде, Коранели. Корнелија, Нели, за полесно. Добро, за полесно, ајде за полесно, кажи уште тоа и готово. Више, петка ќе ти става. Well, Alexander the Great. Ете така, Александар. Александар. минути одговараш. Па не во свет. Што е Теона сега проблем? Ништо. Како ништо? Што прави? Па има еден проблем, како 3 прашања добива петки. I'm Ма не smart. Се добива. Ма немај, молим те. Па гледаш дека тоа девојче знае и англиски. Во Австралија зборат англиски. So wrong. Па што ако? Зависи од каде Зборат, детето има потешкотија со изразување. Нели вие знаете кои се човековите права? Ако знаете. Еве, каква ученичка си ти во Австрија? Што оцени имаш ти, Корнелели? Мене сите оценки во Австралија ми се F. Неа и се Не се смеј. а ние уште ни до букви немаме стигнато. Со Ама бројки се наставник- оценуваме. Ама наставник, Те молам, Теона, те молам. Крај. ама F е Ама единица. немој ти мене F, ти ми кажеш што е F сега, јас не знам латиница, сакаш да кажеш? Не. Тишина, F Теона. е единица. Теона ќе ти ставам јас тебе единица. Единица имаш, готово. Крај. Ама Заврши, That's right. заврши. You Час. deserve it. ти си виновен. Нилскиот коњ може би ти изгледа огромен и тромав со своите 4,5 тона, но тој сепак трча побрзо од тебе. Како да не, трча побрзо од мене. Ти знаеш ја колку брзо трчам? Дали сте знаеле дека на надпреварот за имитатори на Чарли Чаплин тој се пријавил и освоил трето место? Зарем тој личи помалку на себе од самиот себе и самиот себе не може да се препознае дека е самиот себе? Дали сте знаеле дека ако човечкото око беше камера, ќе имаше 576 мегапиксели? Значи човековото око има 564 пиксели повеќе од мојата камера на телефонот? Дали сте знаеле дека во Вселената има една сина планета во која што врне дожд од стакло? Таму ни обичен чадор не ти помага ако паѓа стакло. Добар ден. Здраво! Вие работите тука? Не, да, татко ми само отиде До вече. Колку ви се попагалите? 300 денари. Да. Бен не ме ситно.
Што имате? Што имате? Па за 500. Доволно може, ајде. А си за кафе за украс? Да, не, тој е платен. А само... Да. Како се вика? Тинтири и винтири. Добро, фала. Пријатно. Многу сте фини. Си јавивме 500-ка. Ајде, бегај ке не видат. Кај отидовте, бе? Кај се папагалите? Бог да чува човек у денешно време да не може да отиде у веце. Тинтири минтири, тинтири минтири, тинтири минтири шоу! Tintiri mintiri tintiri mintiri tintiri mintiri tintiri mintiri tintiri mintiri tintiri mintiri Tintiri mintiri, tintiri mintiri, tintiri mintiri шоу! Холивуд се плаши и да деца наши тука сите глумат, пеят и постојано се смеат. Некој црта, некој игра дава гол, а ние го имаме тинтири минтири шоу! Тинтири минтири, тинтири минтири, тинтири минтири шоу! Иде и камера исто така. Акција! Секој талент место свое сака. За супер авантура гледај, правиме култура и ти не паѓај во замка. Излези од рамка. Тинтири минтири, тинтири минтири, тинтири минтири шоу! Тука играта сериозно се сваќа. Секој наш филм добра порака праќа. За некому од рака да му појде, само треба кај нас да си дојде. Тинтири минтири, тинтири минтири, тинтири минтири шоу! Тинтири минтири, тинтири минтири, тинтири минтири шоу! Тинтири минтири, тинтири минтири, тинтири минтири шоу! Абе, дечки, вежбавте за надпреварот? Да, јас вежбав овој викенд и другиот викенд и пак имам малку трема. Јас вежбав цела недела и мислам дека сум доволно научена. Што направи веќе комисијава? Добар ден, деца. Што правите? Вие сте тука за надпревар? Да. Ви рекоа дека треба да дадете пари, ова мислам, котизација, тоа како го вика. Така? Да. По 200 денари? Да. Добро, еве ви. Може ви се чинат вака празни ливчиња, ама колешкава ќе дојде ќе ви ги дае задачите. Чекај да видам душо. 200 денарчиња. Добро. И ти 200 денарчиња, 200. И овие целите, а овие најсилови. Добро. Сега да направите најдобар резултат. Препишување нема, јасно? Зашто ако ве фатиме, готово. Да? Смееме да се прешуваме? Не, како тоа? Значи ако Не доаѓа во предвид. Не доаѓа во предвид. Значи, ни прашување, ништо. Сега ја морам да одам, имам работа. Ќе дојде колешката моја. Може да одам до тоалет? Што? Може да одам до тоалет? Не сега. Јас сум само за да ви поделам, овие ви се листови, празни ви се, ама тоа за да вежбате на нив. Задачите сега ќе дојат со хеликоптер ги носат од ова. Така, ајде. Значи, тоа, ајде. Имајте убав ден, фала, пријатно. Добар ден, деца! Јас сум Марија Стефановска од Независната агенција за математичари Панда. И како што знаете, денеска имаме надпревар по математика. Дали се подготвивте? Да. Добро. Сега јас ќе ви ги поделам задачите. Значи вие не треба да листовите ќе бидат превртени, не треба да ги вртите се додека не ви дадам знак. Дали ги носите средствата за котизација? По 200 денари нели требаше да се даде да се уплати? Ги носите? Затоа што не можеме ние да ве заведеме во нашиот список доколку немаме. Не ги зема кога не ги деле овие празни листови. Кој ви делал листови? Еден чичко.
Кој Чичко? Како се вика, ви каже, од каде е тој? Не. Чичко? Да, Па ние треба да пријавиме во полиција. Срамот, ова е кражба. Ајде, веднаш ќе се јавам, да видам што се случи. Првиот мобилен телефон бил направен во 1983 година и чинел $4000. $4000 за мобилен телефон. Тоа е многу. Дали сте знаеле дека германците јадат поише колачи од американците? Германците прават повкусни колачи. Дали сте знаеле дека белите цвеќиња мирисаат многу поубаво од останатите? Од сега само бели цвеќиња ќе купувам за да мирисаат поубаво од останатите. Дали знаете дека делфинот спие само со половина страна од неговиот мозок, другата страна е будна? Значи тој пола спие и пола не спие. Препишуваше ти се математика? Да, но пола саат не гледаше, ама не забележа. Девице, тетрадка да беше под клупаме, не? И мене, јано се фанакви ливчиња, знаеш, рафтов што да, се прават. Дечки, има промоција. Купуваш 3 чоколадни млека и со нив иде гратис постер. Шо е бе со постеров? Како за чоколадно млеко, многу гаден бе. Барем да ставя нешто таму. Абе, ајде, секој постер има право на живот. Ај, јас како ме насова. Ај, јас. Девојче, девојче, јас сум постерот, не се плаши. Постер да збори. Епа, и желби исполнува. Желби? Што? Дечки! Дечки, дојдете брзо, дечки! Ме исплаши. Постерот, и самите го слушнавте, зборува. Како бе зборува? Да, сериозно зборува. Леле. Ајде да не се чудете, една желба ќе ви исполнам. Една? Како бе една желба? Тоа не е веро. Па нели 3 желби се исполнува? Па да, 3 желби. Ама слушајте ме, девојчиња, 3 желби златните рибки исполнуваат. Јас можам само една. Добро. Ама една желба за сите 3. Варена. Се договоривме постер. Ајде кажете ми што се договоривте. Епа, сите петки по математика да имаме. Не може. Зошто бе постер? Па една желба е. Па една желба. Добро, една, ама вие мора да дадете желба од мојата област. Која е твојата област? Чоколадно млекци и пост. Епа, чоколадно млеко. Епа. Ај сега сртете се позади. Од цела кутија полна со чоколадни млека. Што? Кај е постерот? Го снема. Снима, како го снима? Не знам. Многу беше чуден постер. Наистина. Ја да му со. Ја. А чоколадните млека? Шоу! Сети се на нашата Facebook романса. Дај ми ти уште една шанса. Животот не е така прост. Јас го лайкнав секој твој пост. Шеруваш ти, шерувам јас. Мора за нас да има спас. Твојот unlike мене многу ме мачи. Смир ти праќам рецепт за колачи. Не бани
тинтери минтери тинтери минтери. Добар ден, драги гледачи. Денес ќе ви покажам еден многу интересен експеримент во кој што се менува бојата на од две бели течности се претварат во црна. Ќе видите многу интересно. Ви треба од поопасните химикали ви треба пероксид, ама не како тој 30% што ви го покажав кога беше слоновата паста. Ова е 5% пероксид, може и со 3% да го направите. Првото нешто што ќе ви треба е бетадин. Ова е обичен бетадин, можете од аптека да го купите, ова е 10%, треба да е 10%. Што ќе направите со бетадинот? Ќе земете нешто со кое што можете да измерите колку милилитри има ова и пазете или да е стаклено или да е такво зафрлање, затоа што бетадинот може да остави трага. И ќе измерите 25 милилитри или во мојот случај 50 бидејќи имам повеќе. Сега, следно што ќе ви треба е тој пероксидот што ви го спомнав, еве го. Тука имам ничесте. Што треба да направите е ставите многу малку, помалку и од 1 грам. Волку е сосема доволно и зависи колку долго сакате да почекате пред да се промени бојата, ќе видите што зборувам. Треба да ја намалите или зголемите количината. Јас ги земам многу малку бидејќи е демонстрација за на телевизија. Како што можете да видите, течноста побели. Сега следно, ова се обични С-витамини, најобични С-витамин. Што ќе направам? Ќе земам лажичка и ќе ги издробам. Не мора да бидат сите во прашина целосно, ама треба да бидат во доста мали парчиња. Од кога ќе ги издробите убаво, нешто можете да видите, што треба да направите е да ги додадете на бетадинот. Сега, како што можете да видите, не се случува баш многу. Но, ако промешаме малку, како што можете да видите, течноста побели. Сега, што ќе направиме? Прво бетадинот ќе го истурам во вазната. Потоа ќе го земам пероксидот измешан со скробот и ќе го додадам внатре. Сега внимателно гледате што се случува. Како што можете да видите, доста е интересно. Но, една друга работа што можете да ја направите сега е доколку додадете С-витамин назад во растворот и го промешате, повторно ќе почне да побелува. Бидејќи има преостанато уште малку С-витамин од преска, доколку додадеме дел од растворот ќе видите дека побелува. А бидејќи почнува да поцрнува, а тука може да го гледаме тоа во поспор процес, има мала розовко-виолетова боја. Ако додадам уште, ќе видите дека всушност бојата ќе почне да потемнува. Гледате како се по-виолетова и по-виолетова е. Може да се види дека тука е веќе доста виолетова. И поцрна. Во секој случај, можете да го направите ова дома, бидејќи не е многу опасно. Бетадинот 10% е за надворешна употреба, само на кожа смее да го ставате. Никако не смее да се става во устата, тоа се пишува и на опакувањето. Ако сте внимателни, не е многу опасно. Сепак треба да бидете внимателни како и со се друго, бидејќи малку треба за белја, како што велат. Тинтери минтери тинтери минтери тинтери минтери шоу! Дали сте знаеле дека во античка Кина луѓето се грееле така што си ги ставале кучињата во ракавите? Колку им биле големи ракавите ако собирало куче внатре? Тинтери минтери шоу!
Дали сте знаели дека лукот има антибактериско дејство? Тој може да ви помогне при лечење со акните. Само ставете едно парче лук на мозолчето и по некое време или ќе се намали или ќе исчезне. Малце ќе смрди, но вреди. Затоа мене ми мириса нешто тука. Тинтери шоу! Дали сте знаеле дека кучињата најдобро гледаат на зајди сонце и на изгреј сонце? А како гледаат во преостанатиот дел на денот? Што гледаат? Матно име не може да гледаат, како е можно да гледаат? Тинтери шоу! Кучињата има 13 крвни групи за разлика од човекот кој што има само 4. 4, ама си ги имаме, наши си се. Тинтери шоу! Да, човек не е човек, а ти зборува. Што е тоа? Дали знаете? Не. Добра, и јас ќе ви кажем. Книга. Абе, книга било бе, уф. Тинтери шоу! Здраво, Филип. Абе, сега да те прашам, имаш учебна географија? Абе, имаме испрашување, не за друго. Бе, знам дека имаш книга, имавте вие пред наш час. Зашто ме бркаш, што ти скриши? Јас најдов со кој да зборам. Ќе прашам некој друг, фала ти многу. Ајде, чао. Ало? Па сега пред малку дојде. Ми бараше учебник по географија. Па не ги дадов. Па да, имав. Ништо не ја кажа. Па не знам. Па не можев да ја кажам ништо. Како зошто? Па на голем одмор јадев кифла со лук. Добро. Тинтери шоу! Желката нема заби, но има пресечен клуб со кој што може да ја фаќа и да ја сече својата храна. Во Јапонија, жолтата боја е боја на храброста, а во Египет е боја на жалоста. А кај бананите е боја на убавината. Дали сте знаеле дека една пеперутка од јадење отровни растенија добива отров? Таа е црвената пошарска пеперутка. Добињата што ќе се родат, прва боја што ќе ја видат е црвената. После 2 недели ја гледаат. Сината боја е најомилена боја во светот. Дури во едно истражување се било откриено дека 40% од луѓето ја избрале сината боја. Дали сте знаеле дека косата расте 15 cm годишно? Дечки, можеме да победиме, само треба да се концентрираме и да дадеме се од себе, важи? Да. Ајде. Ајде. 1, 2, 3, тинтери! Ако сте добри во решавање загадки, снајдливи и брзи, вие сте создадени За овој надпревар. Значи, еве ги задачите, ајде да почнеме. Значи вака, двајца татковци, ова некој логички проблем изгледа. Двајца татковци и двајца синови јадат јајца. Секој изел по побрзо, со време се такмичиме, ајде. Значи, секој изело по едно јајце. Сите заедно изелат 3 јајца. Како е тоа можно? Како ова не може? Мислам дека знам. Мислам дека знам. Како? Ако двајца татковци тоа Дечки, значи втората задача за денес ни е да направиме звезди и тоа да биде снимено на мобилен. Снимај. Добро, ајде, значи следно е да сликаме дете како си игра со топка. Епа, ајде, ние, ајде. Ајде сега следен предизвик, што побрзо да се искачите на скалата.
Вклучете се и вие во најзабавниот натпревар и бидете дел од Тинтери Минтери Шоу! Холивуд се плаши и да деца наши тука сите глумат, пеат и постојано се смеат. Некој црта, некој игра дава гол, а ние го имаме Тинтери Минтери Шоу. Тинтери Минтери, Тинтери Минтери, Тинтери Минтери Шоу. Иде и камера исто така. Акција. Секој талент место свое сака. За супер авантура гледај, правиме култура и ти не паѓај во замка. Излези од рамка. Тинтери Минтери,